Iako je državen sekretar za pravda, Radica Lazareska Gjerovska saka da bide i antikorupcioner. Половина час ја убедуваше Собраниската комисија дека може и уме да открива корупција, но тешко и беше да се присети дали е роднина со вице-премиерката Радмила Шекеринска. Дали сте во роднинска врска со Шекеринска? Да или не? Нема тука... Не сум во роднинска врска која што јас ја познавам и која што ја користам, но можно е да сме во некоја далечна, бидејќи го гледам презимето на премиер, на заменик премиерот, односно на госпоѓата Шекеринска, и гледајќи го моето презиме, гледајќи го од каде доаѓа, можно е да сме во некаква роднинска, но некоја далечна. Значи. Ако вчера се надпроверуваа поранешни државни службеници, денешниот распоред го пополни активни. Маја Малахова, председателката на Комисијата за жалби по јавни набавки, тврди дека 10 години не добила притисоци. Иако низ рација и поминале проектот Скопје 2014, како и јавни набавки од неколку милијарди евра. Ни една црна дамка не се остана на оваа комисија. Може би, според начинот и темпото на работење кое што го имавме и ненормалните рокови на работење, не ни дозволуваа да бидеме малце полежерни и да одиме во јавност, да се презентираме како таа комисија работи. За столче меѓуидните антикорупционери се бори поранешниот разузнавач Горан Митевски, кој рече дека ќе превенира наместо да гони корупција. Сутрешните 13 последни интервјуа собранието ќе ги заврши кандидатурите, а најавите се дека во петок ќе го соопшти и избере составот од 7 наидни антикорупционери, чие што прво врска ќе бидат чешлање на партиите и државните институции во пресрет на председателските избори.